Кристијан Божинов Кико е прикрај со неговиот прв солистички албум кој наскоро треба да излезе. На албумот ќе има осум нови песни, како и неколку бонуси од неговите претходни хитови. Бог нема право да не раздели и тој гледа кога љубат влюбени. Немам сонце в душа да ме огрее. По долгата посветена работа во текот на целиот зимски период, македонскиот фолк пејач Христијан Божинов Кико најавува наскоро издавање на нов албум, негово првенче како солист. Цела зима, значи, се работеше на еден проект за моето ново ЦД, значи прво ново ЦД под мое име. Претходните беа со групи, со група Болеро, член бев на групата Болеро. И сега под мое име, така ќе биде ЦД-то, да, првенчето, точно така. Кико на ова негово самостојно ЦД се јавува и како сам автор на дел од песните, но открива дека има и нови досега неекспонирани авторски имиња. На ЦД-то ќе има, мислам дека осум нови песни и како бонус, значи, ќе ги ставиме старите хитови како Погана, како Тапан грми, ќе извлечеме нешто и од старото, па некаде ќе брои ЦД-то околу 13, 14 песни. Значи, многу текстописци нема, така да одбрав некои талентирани текстописци што не се познати на јавноста. Имам три-четири текста од Иле Илиев, од Струмица, од село Мокрино, познат на јавноста како Бубе Дупев. Имам два-три текста од госпоѓата Билјана Точева од Струмица. Два текста се, мислам, мои, така нешто, и аранжманите повеќето се на Александар, кај што и ги снимав во продукција Ѓорѓевиќ. Аранжманите се повеќе негови. Еден има на мојот бивш колега на Фимчо Костов од Болеро, еден аранжман. Некои мои и така. Што се однесува до тематиката на песните од новото ЦД, Кико додава дека има љубовни, патриотски, печалбарски, со еден збор за сечиј вкус.